Меѓу петте индустриски града во поранешна Југославија, по развиеност. Меѓу пет развиени индустриски града во Република Македонија, односно во бивша Југославија. Сега знаете ли од што живее Куманово во овој момент? Од граѓани кои што работат во Афганистан и носат финансиски средства. 5000 граѓани во Куманово во моментот работат во Афганистан. 5000. Или ротираните, некаква проценка што се прави, 18 до 19 илјади граѓани на Куманово работеле во Афганистан за да обезбедат егзистенција за сопствените семејства. Многу на фирми кои што работеа, кои што вработуваа луѓе, престанаа со работа во периодот 98-2002 година. 1 мај Куманово, КИК Куманово, Киров Ета Куманово, Печатница Просвета Куманово, Диер Куманово, Кожара Куманово, Југ Турист Куманово, ЗИК Куманово. ЗИК Куманово, значи за ЗИК Куманово директно одговорен беше вашиот шеф Никола Груевски. Директно одговорен. Он знаеше секогаш да бега и сега бега од клучни моменти кога се носат одлуки, ги пушта потпретседателите и така. Ама во таа влада бил министер и морал да потпише нешто што се вика Фесел 2 аранжман. 12 доели на ЗИК Куманово ги потпиша, ги распродадоа на криминалци од типот на Смиленски и токму Лилјана Ѓоргиевска